Од како оваа недела беа обелоденети трите смртни случаи како последица на бактеријата листерија, потоа се случи четвртиот. Министерството за здравство поднесе кривична пријава против непознат сторител, а Агенцијата за храна ги зајакна контролите. Сепак случајот со листерија во земјава е актуелен месец и половина, а се обзнани дури по смртните случаи. Иако листеријата не е нешто ново кај нас, ниту пак во Европа, повторно како и многу пати досега, човечкиот фактор е причинителот за смртта на четирите лица. Токму тоа го потенцираше вчера и министерот за здравство Никола Тодоров, кој рече дека се одлучиле на таков чекор да поднесат кривична пријава против непознат сторител за истражните органи да испитаат детално каде настанал проблемот, кој пуштил во промет вакви производи, дали се знаело за нив, дали биле пуштени од небрежност, дали се преземени со одветните мерки што се предвидени со законот, дали се преземени мерки на уништување на евентуално заразени производи. Според денешен утрински весник, од земените 300 мостри негативни се само 20-тина, а министерот за здравство не сака да открие од кои месни и млечни индустрии се земени мостри за испитување. Министерот Тодоров не откри ниту кои се двете месни индустрии во чии три мостри од свински врати колбаси центрите за јавно здравје откриле присуство на листерија уште пред да се појават заболените. Трите спорни мостри биле изработени во две лабораторији, од кои едната во Центарот за јавно здравје во Куманово, а другата во Центарот за јавно здравје во Велес. Од Агенцијата за храна, иако ветија дека до вчера ке ги обелоденат првичните резултати од земените мостри, се уште не доставија никакви наоди. Дали ова веќе говори дека и случајот со листеријата повторно ке биде заташкан како и се друго во земјава? Дали повторно на повидок е штитење на нечии бизнис интереси на штета на човечки живот? На македонските жители веќе име премногу отруење. Доволно е што живееме во загадена природна средина, каде што на фабриките им се гледа низ прсти за непоставување заштитни филтри поради бројот на вработени лица кај нив и поради приходот кој го прават на штета на населението, а во корист на државата. Како капак на се е нездравата исхрана за која и не се знае, освен ако не избијат скандали од поголеми размери како случајот со корнишоните на Анска река или пак вратеното грозје од Франција. А за неиспитаните производи да не зборуваме, веќе одамна голем број од јаболката во Ресенскиот крај не се откупуваат од странските земји поради големото количество пестициди во нив и бројните прскања. Слична е состојбата и со зеленчукот во Струмичкиот регион, за кој е јавна тајна дека се зрее по вештачки пат. За македонскиот бостан и да не зборуваме, калемен со тиква, огромна кора и тежина од над 15 килограми. За да се изеде таа количина потребно едно племе, а не едно семејство, па се чудат зошто Западот не ги откупува. За да се покаже дека штитењето на нечии интереси не е пред човечките животи, тогаш редно би било конечно да профункционира правната држава, сторителите да бидат ригорозно казнети, така како што рече самиот министер, не само со парични казни од 2, 5 или 10 илјади евра, туку со ригорозни казни. Ако државата истрае во намерата да го санкционира сериозно сторителот кој покрај сознанието дека во неговите производи има листерија пуштил во промет дел од нив, тогаш сме на прав пат да веруваме дека постои правда, закон, санкција и држава која што го вреднува животот на своите граѓани. Во спротивно, и ова ќе биде само уште едно во низата на случаи со кои им се замачкани очите на населението. А народот само на свој магионичарски начин ќе бара можност да се заштити себе и своето семејство од нездравата храна и средина во која што живее.